يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. لتدعنا للدجى لا سنعود. نوري شمس إباء من سناك المستفيض، روح أزهى. Селеф во месец на Рамазан. Се вели имам Аузаи, еден голем мухаддис од табиин. Во време на месец на Рамазан престануваше со неговиот дерс во хадис. Не даваше дерсови. Велеше, ова е месец на Кур'ан и му се посветам само на Кур'ан. Ништо друго. Имам Малик, исто мухаддис. Престануваше со секакви дерсови и велеше, ова е месец на Кур'ан и се занимаваше само со читање, проучување и студирање на Кур'ан. Имам Шафи. Во овој месец се вели 60 пати правеше хатма на Кур'ан. Една ден, една ноќ. Имам Бухари 30. И све ова во намаз ги правеа, нафиле намаз. Е, како бе 60, 30, многу, а не е многу, брате. Ја и ти многу спиеме, за теа ни гледат ова многу, јани. Зашто се вели дека селеф, сахаби и табиини во месец на Рамазан, хасатен, иако дошол еден хадис против ова, али во месец на Рамазан, спиеле само од акшам до јација намаз. Сат и пол, сат, близу 2 сати, не цели. Само во ова време спиеле. Другото, 22 сати биле во ибадет. И се ослободиле од секоја обврска за да може да пред ибадет, не за да спие. Не за да имат време за во седенки, за во кафе. За друштво. За муабет празен. Не, не. Се ослободвеле само за Аллах Џелле Шану да пред ибадет. Да му се насочени на Аллах Џелле Шану во овој месец. Да барат опрост во овој месец. Да се поправат во нивни постапки. Една мисла што треба да ја имаме, една концентрација, една дефиниција, еден ајет што треба секогаш да го имаме на мисла во овој месец и ван овој месец секогаш, за да не грешиме спрема Аллах Џелле Шану. Вели Аллах Џелле Шану: „Елем ја'лем би енна Аллахе јера.“ Зарем не знае дека Аллах Џелле Шану гледа? Зарем не знаете дека Аллах Џелле Шану ве гледа на вас? Кога почви Рамазан, знај дека Аллах Џелле Шану те гледа на тебе. Селеф секогаш велеле, немој да бидеш од оние кои пости само негов желудник. Морат ке еден верник да пости негов јазик, негов нос, негови очи, негови уши, негови нозе, негови раце. Све ова мора да пости.